книгите треба да се читаат, а не да седат на полица. Но според последното истражување на УНИЦЕФ, во кое се тестирани околу 1000 основци во Македонија, поголемиот број ученици не умеат внимателно да прочитаат текст или не разбираат што читаат. Како да се подигне свеста за читање во време кога библиотеките се празнат, а книгите наместо во раце остануваат на полиците? Може би не читаат книги, но затоа пак најголем број од тинеџерите времето го поминуваат на интернет и социјалните мрежи. Новите генерации книгата може би нема да ја побараат во книжарница, но може да ја купат на интернет. Kupikniga.mk е сајт за онлайн продажба и агрегатор на повеќе издавачки куќи. Виртуелна книжарница каде лесно и брзо можете да купите книга. Јас сум Елена Јосифовска, менеджер на iVote, сигурни софтверски решенија. Фирмата iVote, специализирана всушност за изработка на софтверски решенија, иако најмногу се занимава со изработка на интегрирани платформи за пресметување на резултатите од изборите и нивен приказ, добила уште една иновативна идеја – да ги натера корисниците на интернет да купат книга. Меѓутоа, нашите истражувања покажаа дека кај нас постои реална потреба и тогаш веќе проблем за да се дојде до омилената книга, до она што граѓаните го сакаат, за да се поттикне читачката култура во Македонија. Например, ја би сакала малку попластично да го кажам ова, дека во внатрешноста на Македонија не е баш лесно да се дојде до некој наслов кој што некој граѓанин го сака. Може би во Скопје имаме многу книжарници и многу наслови, меѓутоа не е тоа случај на секаде во Македонија. Од друга страна, податоците покажа дека во изминативе години се намалува бројот на наслови кои што се излезени на македонски јазик. Тоа значи дека може би граѓаните ќе сакаат книга од некој хрватски или српски издавач, меѓутоа не може така лесно да ја добијат таа книга. Значи, тоа беше идејата, самата потреба да стане книгата лесно достапна за сите, и од таа идеја почна веќе да се развива Kupikniga. Горан Фидановски е собственик на издавачката куќа Арсламина, еден од клиентите на Kupikniga. Делата што овој издавач ги продава се на понудата на веб сајтот, а ги има и во книжарниците. Тој не се согласува со мислењето дека македонците не читаат. Го мислам дека во Македонија да, луѓето читаат. Сега колку книги не знам, треба да се види, но дека читаат, читаат, се читаат весници, читаат расписанија, се читаат по интернет секаде и сметам дека сме читачи. Македонија е парадокс. Од една страна статистиката вели дека незините граѓани читаат многу вести и интернет, а од друга страна издаваштвото е во опаѓање. Компанијата iVote постои повеќе од 6 години и е веќе поддржана од Европската банка за обнова и развој за електронска трговија не само во Македонија, туку и регионално. Тие нудат софтверски решенија за секоја компанија што сака да ја развие е трговијата. Па освен Kupikniga имаат и сајтови Купи играчка и Купи момент. Овие проекти ние планираме да ги споиме во еден поголем сајт за електронска трговија, кој што всушност ќе представува поврзување на сите заедно, каде што еден купувач би можел со својот акаунт да купува не само книги, туку и се друго што ќе посака да подари некому. Значи ли дека ќе прераснете во Амазон или eBay? Па, Македонија барем и регионот. Ние се надеваме на успех во регионот, за понатаму останува да видиме. Значи, го имаме развиено софтверското решение за електронска трговија, кое што е целосно авторско решение на компанијата iVote. Ние го имаме тоа решение, значи Kupikniga е развиен софтвер од почеток, како што се вика, значи нема никакви готови компоненти, не е некоја купена електронска продавница, но е целосно авторски производ на iVote. Поради тоа во овој момент ние сме горди што можеме да понудиме едно софтверско решение кое што функционира, една успешна приказна, ноу-хау, знаење кое што можеме да го понудиме за да можат нашите клиенти да добијат целосен пакет за електронска трговија доколку сакаат да пристапат на тој пазар. Значи ако сме некоја производствена компанија или нешто што некој ваш клиент сака нешто да продава, може да купи софтверот и да се ги... Точно така, постојат неколку различни пакети кои што ги нудиме за како граѓаните да пристапат на овој пазар. Може да го купат решението, може да имат целосна поддршка од наша страна. Значи тоа се некои пакети кои што може да се ги нарачаат специјално за нивните потреби. Онлайн продажбата според клиентите на Kupikniga нема да ги засегне книжарниците, туку само ќе ги поттикне читателите побрзо да дојдат до саканиот наслов. Интернет продавањето нема да влијае на тоа дека утре ќе нема книжар. Книжара секогаш ќе има.
Па сметам дека во оваа, да речеме, електронска ера, нели може да наречеме и така, сведоци сме дека се повеќе луѓе преку разните социјални мрежи комуницираат за разни работи и многу полесно е да се сподели некоја информација за нова книга преку некоја мрежа или електронски, отколку во книжара да ја испромовирате, нели? Пак ќе повторам, едно чувство е таква промоција, друго е преку интернет, но јас сето тоа го гледам само како на дополнување на продажбата од книжарите што имаат, а што се однесува до самите граѓани, јас сметам дека уште повеќе овој начин на промовирање допринесува што повеќе книгата да допре до нив, нели поготово за помладите генерации станува збор, бидејќи тамо е најкритично по мене, са може би не е така, но мене така ми се чини, дека е најкритично во тој дел дека тие најмалку книги читаат, но затоа преку социјалните мрежи доаѓаат во контакт со овие електронски продавници, тамо ги гледаат книгите и на еден начин допринесува да се запознаат со книгата. Сега, дали ќе ја купат или не, сметам дека треба уште многу други работи да се направат. iVote во чекор е со времето. Главно фирма во која работат млади луѓе сакаа со своите софтверски решенија да дадат можност за развој на електронската трговија локално и регионално. Каде гледате вашата иновативност? Иновативноста е развојот на софтверски сигурни решенија, меѓутоа кога зборуваме за купи книга, иновативноста е во самите процеси, односно во ланецот на испорака. Тоа сметам дека е нешто што е најиновативно кај нас во моментот. Значи, купи книга не е само сајтот, она што го гледаат нели крајните корисници за да може на наједноставен начин да стигнат до својата книга, туку купи книга е една целосна приказна со многу луѓе во позадина, со наши клиенти и корисници кои што цело време ни даваат препораки, корисници кои што се задоволни, кои што читаат, коментираат и така натаму. Значи, иновативноста е во начинот на испорака пред се. Ние тука не држиме книги на лагер, но сепак книгите стигаат до крајните купувачи и тоа за истата цена до било кое место од било кое место. Сепак основната дејност на фирмата iVote не е трговијата, туку нивната иновативност да изработат софтвер кој ќе ги пресметува, презентира изборните резултати. И на последните парламентарни, а и на локалните избори, гласачите во Македонија во секој момент на сајтот на Државната изборна комисија можеа да ги следат одзивот, пребројните гласови и изборните резултати. Со помош на ова софтверско решение се процесираат резултатите, односно се менаџира целиот изборен процес. Тоа е всушност интегриран информацијски систем за избори. Значи не станува збор за донесување на победник, туку за процесирање на сите процеси кои што се одвиваат во позадина на изборите. Значи ли тоа дека вашиот софтвер нуди брзо калкулирање на податоците и пресметување на резултатите? Да, во секој случај. Тоа е и една од главните цели. Брзо процесирање на резултатите и брзо прикажување на самите резултати. Веќе сме сведоци и изминатите избори. Веднаш после изборите и во Македонија може да се видат резултатите дури и во живо, со што сме особено горди со бројот на посети кои што го имавме на сајтот за преглед на овие резултати. iVote работеле на изборите во Босна и Херцеговина, а ги пресметувале и презентирале и резултатите на последните избори на Косово, како и во Албанија. Нов предизвик за нив се изборите во Еквадор, каде ќе работат со партнер од Шпанија. Ние сме горди на нашето решение денес и сметаме дека сме доста компетитивни на меѓународен пазар. Мислам дека во светот не постојат голем број, дури можам да кажам може би една или две фирми кои што имаат нешто слично на нашиот софтвер. Меѓутоа нема многу компании кои што го имаат софтверот за да можеме да кажеме дека можеме да се споредиме и да видиме колку сме подобри од нив. Целосно македонски бренд кој со своите софтверски решенија стасал дури до Латинска Америка. Македонски бренд кој развива и други брендови, сега во електронската трговија. Почнале со 800 наслови на книги на нивниот сајт Kupikniga, сега се и илјадници. Почнале со 100 корисници, сега се и тие илјадници. Дневно околу 400 читатели прегледуваат околу 3000 страници, а речиси сите македонски изданија можат да се купат и нарачаат. Верувале во себе, но и во тоа дека корисниците ќе го препознаат квалитетот. Ние на почетокот верувавме дека можеме далеку да стигнеме и се уште се надеваме дека ќе имаме уште поголем успех со сите наши проекти.
Би сакала да кажам дека на почетокот секој нов регистриран корисник на нашите сајтови значеше за нас човек кој што ни верува, значеше човек кој што сака можеби да даде препораки како да се развиваме понатаму, со тоа што луѓето ни веруваат и денес веќе имаме голем број на регистрирани верни читатели. Мислам дека они ни даваат фидбек дека веќе сме на правиот пат.